Општина Прилеп оваа година, по примерот на повеќе градови од нашето опкружување, како од државата, така и од соседните држави, ќе организира новогодишен базар на платото кај градскиот сад. Ваквите новогодишни базари се дел од културата и традицијата на повеќе народи во Европа. Оваа организација ќе биде во соработка со Здружението Slow Food Прилеп, чии што членови ќе им подготват на прилепчани многу производи, направени од вредните раце на малите домаќинства. На 28, 29 и 30 декември на платото пред градскиот сад ќе можат да се најдат на повеќе од 20 излагачи најразлични кондиторски производи, пијалоци, производи од срма, накит, пчелни производи, козметика и слично. Така да ќе можат прилепчани да уживаат во една пријатна атмосфера, добро расположение. Овој базар исто така ќе биде проткаен и со забавна програма од локални интерпретатори. Значи, тука ќе се најдат чалгиска музика, староградска музика, диџеи, божикни песни, како и детска програма, хорски настапи и слично. Дали излагачите и музичките групи се од Прилеп или има и надвор од градот? Сите се локални од Прилеп. И тоа е целта, да им се понуди, еве, и на локалните интерпретатори место каде што можат да се претстават и нашите сограѓани да ги слушнат, да уживаат во нивните интерпретации. Исто така и меѓу излагачите ќе има и од другите градови од Македонија. Така да се надевам дека овој настан ќе предизвика интерес кај сите посетители, но и кај оние случајни минувачи кои што ќе застанат тука и кои што ќе можат да уживаат во добрата храна, убава музика, па и по некое подароче за да ги израдуваат своите најмили и едноставно да направиме спомени кои што ќе останат во сеќавање. Од колку до колку часот? Овој настан ќе се случува, значи, на 28, 29 и 30 декември од 11 до 15 часот.